Село старо 6000 години пред нашата ера повторно издигнато во Македонија. Ова е проектот на археолозите кои истражуваат на најстариот археолошки локалитет Тумба Маджари. Нивната цел е да се представи културата и начинот на живеење од неолитскиот период, во кој живеела најстарата цивилизација која постоела на територијата на државава. Конкретно работиме на реконструкција на куќа 1, откриена во 1981 година, особено е позната по откритието на керамичката фигура големата мајка. Ќе направиме приближна реконструкција на животот во таа куќа. Ќе бидат поставени околу 20 копии на садови кои што се откриени од тоа време. Во неолитскиот период луѓето живееле во мали кукички. Оваа година на локалитетот Тумба Маджари ќе бидат изградени само две. Во нив ќе бидат сместени копии на предмети кои се пронајдени на ова археолошко место. Ќе бидат поставени и човечки фигури облечени во облека од пред 8000 години. Ќе се изградат само две куќи, до година ќе се изградат уште две, така да целосно ќе се формира сликата за овој проект. Ќе бидат поставени и човечки фигури, облечени во гардероба од тоа време, со кои што ќе извршуват некои секојдневни активности. Овој проект е еден од начините културата да им се доближи на најмладите, која постоела во Македонија од праисторијата.